kada što će go vidim jedinstveni od srpski predstavnik Slađan Dragišić. Njegov protivnik je najdobriji od makedonski kickbokser na pretvodno svetsko prvenstvo 2010. godina. Vo Skopje osvoji zlaten medal Dimitar Georgijev, a minatata godina vo Bukurešto Romanija go osvoji srebreniot. Момче кој што доаѓа, кикбоксер кој што најпрви не изненадуваше, а сега е веќе во фокусот на вниманието онаму каде што настапува и на светските купови, на европски и на светски првенства, Димитар Георгиев, од кого очекуваме еден атрактивен и квалитетен настап во овој меч. Има само 20 години, доаѓа од Неготино, повеќе кратен државен првак. Пред се неговата дисциплина беше кик лайт, каде што стана и светски шампион, но во последно време се повеќе учесник во лоу кик дисциплината. Така што ова ќе биде, се надеваме, квалитетен настап на Димитар Георгиев против искусниот надпреварувач од Србија, Слађан Драгишич, кој што има неколку настапи предходно пред македонска публика. Има 26 години. Трето место на Балканско првенство, прво место на Светски куп 2011 година, второ пластиране на Балканско првенство 2011 и 2012 година. Еден многу, многу квалитетен надпреварувач е Драгишич и главно предходно го гледавме во борбите против Иле Ристерски во изминатите неколку години. Еднаш имаше победа, потоа пораз. Да видиме сега против Димитар Георгиев, кој што пред се доминира со својата височина. Неговата специјалност е нуждата техника, кој тој работи измудрено добро. И да се надеваме дека и со таа техника ќе го реши мечот. Одличен удар сега. Ова е тоа што збораме. Се обидува да наметне борба од близи на Драгишич, нормално. Одлична серија со рака на Диме. Одново не е негов специјалитет. Со нога во главата на противникот. Кој што повторно ќе мора да бара борба одблизу. Нормално на дистанца се обидува Георгиев да го држи својот противник. Не сме да му дозволи да му се доближува противникот од Република Србија. Многу отворена борба. Да, за прва рунда во оваа категорија, профи меч, категорија минус 75 килограми. Крај на првата рунда. Димитар Георгиев, го видовме. Димитар Георгиев, Македонија, Слађан Драгишич, Србија. Сега повеќе лизгање, одошто беше тоа удар, но добро се извади Георгиев. Почнува полека да се разговори. Одличен удар! Ова е дел од оние специјалитети со кои што располага Георгиев. Пробува да возврати српскиот натпреварувач.
добро што го прикажа српскиот натпреварувач, можеме да забележиме дека рачната техника е неговиот специјалитет. Што за сега одлично успева да ескивира Георгиев. Крај на втората рунда, видовме неколку атрактивни потези, повторно со рунца од мечот меѓу Димитар Георгиев и Сладжан Драгишич, минус 75 килограми. Почеток на третата рунда, последна во дуелот меѓу Димитар Георгиев и Сладжан Драгишич. Не му останува ништо на српскиот надпреварувач да се обиде, освен да се обиде да нападне, евентуално со прекин да го реши мечот. Нормално, Георгиев и натаму продолжува со своите специјалитети пред се со ножна техника. Ја Стефковски, оно што го рековме, прими многу удари, Драгишич не останува, повторно во пределовата да се обиде да дојде до противникот. Георгиев е одново за публика и погледнете. Ја крена публиката на нозе. Се обидува да го имитира српскиот натпреварувач, меѓутоа во ниеден обид не е успешен. Да, главно граѓа во празно, едноставно одлично ескиваше и чувство за дистанција има Димитар Георгиев, а притоа постојано задава удари. Јасно е дека има голема предност. Веќе сме во финишот во завршните 30-ти на секунди од борбата. Е, мислам дека ова чиста како сол за победа на Димитар Георгиев со многу атрактивни овие резултати, победа на Димитар Георгиев. Сосема оправдано, сосема заслужено, уште еднаш само потенцира колку е квалитетен.